15! Kopšija, ja... Što je so solugjelo, sve poteško se razbira. Ja to bere li je, ja požev so fakultet, važev za elokvete tamo sve sedmici. И ко ќе му кажеш вакара човек, бе му кажуе, бе убаво, бе да му натрташ, не може да те разбере. Не бе ја не знам, не да кучето стап да му фрла, му кажа мапорт и о, одма би го врача, а овој не може да се разбереш. Абе све е забегано, батка, ја ти кажам, не можеш излезе на улица, две реченици не можеш да размениш со некој да се разбереш. Ти знаеш и на Цацко вчера шо му се десило? Што? Не ти кажал, Перо го знаеш, Перо? Кој Перо? Абе, Перо бе шо работеа со Цацко иста фирма, бе, батка. Мора го знаеш, Перо. Теста во која фирма? Абе, Перо бе шо работеа со Цацко, после Перо напушти и си отвори стоварище. Абе, стоварище бе шо откупуеше за време на пост на Слава, откупуеше чварки и после Божи, која се мрсти Слави, ги продаваше дупло Перо, бе. Ја, никогаш со чварки, де со имал котало, кај за Перо? Абе, Перо бе шо имаше една жена таа една на фризер секоја недела една шмизла. У кој фризер? У Трговски? Каши Трговски. Од кај Собрание и од кај Градска? А Каши Трговски кај трафиката шо е? Каши преку пута трафика. Има ли трафика? Има една зелена. Зелена? Е да. Е па у таа трафика Каши трафиката има фризерски салон за жена му на Перо. Батка бе, од маната која идеме према Трговски, така? Добро. Епа Каши Трговски, не ли имаше трафика? Имаше. Зелена. Црвена. Абе, зелена трафика тука ја и ти која идевме стално пред утакмица. Од која страна? Од лева страна? Не бе, батка бе, од десна страна беш. Абе, стално која идевме на утакмица, на јужна, така? Добро. Шура му на Перо, пред нас седеше стално со внукот. И викаше судија Педар управа Шиткачев, цела јужна го знаеш како не ти текна на Перо. Со кого играше Вардар? Со Звезда. Абе мора да го та Перо. Абе како не го знаеш Перо, бе, ти текнува ли тој стариот под зграда што не се може шо мислевме дека мој татко, а не мој татко уствари. Де боже, абе се мора да го знаеш Перо. Абе Перо, бе, убав човек. Убав, па на Ристо брат му е тој, бе. Кој Ристо, бе? Па брат му на Перо! За кој Перо збориш ти, бе? Хе, сега ке ти обестам, ке се сетиш. Оди имава една братучетка, што се буваше со тој тренерот на напредак, после што отидо у стечај. Ја знам за Панорама, за стечај не знам. Не Панорама, тоа беше друго, ти го бешеш со Скала, табо која седевме на шак, тој што ли женската која пројде у бели чизбици. Тебе шо ти се свиѓаше стално и тој шеф на сале што е, го знаеш бе, го знаеш еден стално у црна беше така. Не можам да се сетам на тој Ристо, бе, не ми текна. Ждригаше у 26 по него саатите ки да вивавме, како не можеш да се сетиш? Не ми текна. Шеф сале што беше. Е, еве ти го човекот, сега он ке ти каже. Е, сетам. Е, сега, слушай са. Не му текна, бе? Ја не знам шо му е на луѓето, бе. Знаеш ли шо ми се деси вчера? Што ти се деси? Перо! Е? Го знаете ли ви Перо шо има работена со мене? Епа, Перо бе, Перо! Да, е, шо? Ја поема неам кој е тие човек! Врска неам, никој не може ми тега, бе! Цел ден ми отиде вчера, никој не може седам кој е тие Перо! Види, Цацко, сега ќе ти објаснам. Го знаеш ли ти, оди се двајца бракео, има една братучетка што идеше со тој тренерот на напредак. А не, после бе, што ти за Ристо збориш, бе, сега, не се премацуиш. Не, будуќе со Тито Градбешта. Знам, ама ти ги бешеш со овие исти дресови, ба, они со... КА 15!